Целта е веб страниците на владата и министерствата да бидат сервисно ориентирани и насочени кон информирање на граѓаните за работата на институциите. Но во исто време, сакаме и да ја зголемиме транспарентноста на институциите преку активно објавување на стратешките документи и информации од јавен карактер. Во овој процес решивме да соработуваме со Пријателска Србија. Спогодбата представува унапредување на веќе добрата билатерална соработка помеѓу двете земји во областа на дигиталната трансформација на јавната управа, која е започната со процесите за дигитализација на Западен Балкан,